Хуманитарна мисија на муслиманската заедница Ахмадија во Берово, 7 пакети со храна и средства за хигиена, додели организацијата на семејства кои живеат во социјален ризик, не правејќи поделби на нивната верска припадност. И тоа е наш сил, овој е наш врх и овој е наш пракса. Тако ми помажемо людима. Немамо толико огромно фондове, але колико ми имамо, ми увек помажемо, увек сопремнамо да сманимо некоме боли, некоме глади, нешто што ми може. За семејствата кои живеат на социјалното дно, оваа помош е добредојдена. Секоја една помош е добредојдена од страна на Ахмедиите. Јас се познавам таа организација. Таа е хуманитарна организација. Таа секаде го дели тоа дека е потребно. Јас да ти кажа, тоа е убав за нас. Отеле му тоа е болен. Пример, социјалка нема, не може да работи. Немам зборови што да кажем за таа помош. Господ нека им дава здравје. И многу голема благодарност до таа хуманитарна помош. Е само храна мајка на едно детенце. И значи живеа од социјална помош од 900 денара, социјалката още не ни е дадена. И ето живееме така во доста сиромашки услови. По повод новогодишните празници организацијата додели 74 новогодишни пакетчиња на деца кои потекнуваат од сиромашни семејства во Берово и Пехчево. Инаку ова организација прва донираше хуманитарни пакети за многодетното семејство Демировски од Берово. Организацијата Ахмадија во Македонија постои 20 години и под мотото «Любов секум, омраза никому» помага на оние на кои помошта им е најнеопходна.